Реконструирано е повеќенаменското игралиште во кругот на гимназијата Миле Јаневски Џингар во Македонска Каменица. Игралиштето, популарно помеѓу граѓаните на Каменица познато како Школското, го има тартанот како подлога и го вбројува за прв спортски терен од ваков вид во Македонија. Е, ова е нашето култно место, кое што е реконструирано и ќе продолжи да живее, да ги собира младите спортисти и овде ќе биде местото каде што вие ќе го поминувате слободното време и ќе продолжите понатаму да бидете амбасадори на спортот. Уште еднаш. Финансиската поддршка за реконструкција на спортскиот терен е на рудникот за олово и цинк САСА. Our children is our future. Како што знаете, нашите деца се нашата иднина и од името на целата администрација на САСА би сакал да им се заблагодарам на нив и на Општина Македонска Каменица што успеа да ни укажат кои им се нивните приоритети кои што треба да бидат реализирани. Досега рудникот во соработка со општината финансиски помогнал во реализација на повеќе проекти во интерес на граѓаните на Македонска Каменица.